Како сте ви денес на убав настан во Делчево? Had a good day here. I spent the morning at Sasa Mine, which they're now owned by a British company. Is someone okay? You okay to translate, Svetlana? Океј. Денеска бевме во Саса, рудникот во Македонска Каменица, затоа што еден од инвеститорите е Британец. And this afternoon we've been with the team playing boccia with some children. Да, и попладне поминавме во играње на боча со децата, нивниот извод. Which is a project that we're also supporting. Тоа е проект што го поддржуваме. Апсолутно убав настан. Се кажува кога Александар е тука, што во целата организација вклучен тој, а за таа категорија на лица со посебни потреби е супер настан за да и тие можат на одреден начин да се вклучуваат и во целокупното живење во општеството. With thanks to Alexander, who is supporting the kids with disabilities, with this game and inclusion, providing inclusion. Број, значи, секако и на тие лица со посебни потреби, значи, треба да им се излезе во сусрет, бидејќи тоа се исто, ние, нели, градиме овде едно општество за сите, така треба да биде не само овде кај нас во Македонија, но секаде во светот, за да и преку дневните центри, и преку воспитно-образовниот процес каде што ги има тие деца, да бидат вклучени во сите аспекти, за да можеме да нема различности помеѓу сите нас. We were